Ja sam Samka Ibrimovski, лидер на партијата за целосна еманципација. Иначе Господ ме нарекува, вика, ти си Господ за помагање, борец за помагање. Се борам во овие изминати години, меѓутоа негде успевам, негде не успевам, но еве да се заблагодарам на Цивил што денеска сум тука да искажам мојата мисла на мојата политичка партија. Да ја поздравам сите гости, амбасадорката на Германија и сите останати кои сте присутни тука, колеги од политички партии и други кои се присутни во ова сала. Зборуваме за демократски избори. Значи, во Македонија, во моментов, не може да има демократски избори. Има многу причини, меѓутоа јас ќе успеам оние најбитни да ги набројам, кои сметам дека треба да знаат и јавноста и сите ние тука што дебатираме околу ова прашање. Не може да има демократски избори во една држава каде што имаш 1.860.000 осигуреници, а имаш 1.700.000 и нешто гласачи. Тоа е неизводливо. Значи, од тие 1.860.000 осигуреници, имаш 500.000 тинеджери и деца кои не се немаат право на глас. Тоа значи има негде околу 1.360.000 гласачи треба да има да во државата. Овие податоци што ви кажувам не се измислени од моја страна дека сум измислил топла вода. Се знае топла вода се измисли, се добива кој ќе го уклучиш бојлерот и ќе се добие топла вода. Овие се податоци, државни податоци, каде што има осигуреници 1.860.000. И тука влегуваат, значи сите невработени, сите социјалци, деца, тинеџери, возрастни и така натаму и така натаму. И како може да имаме во список од 1.740.000? Тоа е едната работа. Значи, власта е одговорна. Се знае кој е кривецот, власта е одговорна. Втората работа. Не е направен попис кој треба да се утврди правата фактичка состојба на жители во Република Македонија. Третата работа. Кога има индикации на криминал и кога е покренет обвинителен акт, не може да биде носител на листа или во листата на пратеници во, за изборите. Тоа се веќе покренати обвиненија, се води истрага. Има и други икс индикации дека се води дека е направен криминал и сега тој истиот човек излегува и кажува во јавноста јас сум спасителот на Македонија. И ја користат националната реторика, што е многу жалосно. Националната реторика за Македонија се работи, ние ќе направиме све тоа, тоа излагањето на Ѓорчев што го слушав на нивниот митинг, што е хистерија невидена. Хистерија тоа е човек кој треба да претходно да го некој психијатар да го провери да па да го стават на листа за протести. Мислам морам да го кажам тука, сега тука е дебата, сега водиме, мислам. Не, добро, во ред. Мислам дека го земам како еден пример. Не може да има демократски избори кога и помалите политички партии не може да ја искажат својата моќ и својата програма, платформа која има да ја викаат, затоа што секогаш мора да бидат привезок или приколица на поголемите партии во Република Македонија. Ние како партија се бориме уште од 94-та година до ден денес да има една изборна единица во Македонија. Не ради тоа, него ради тоа што ќе имаме, ако бидеме со една изборна единица, ќе има поголема партиципација на помалите етнички заедници и поголема партиципација на помалите партии во Република Македонија. Со тоа што ќе можат да ги реализираат своите програми и платформи кои ги имат предвидено во својата политичка програма. Во овој случај не се можни нити да ги реализираат своите програми, не може нити да го задоволат своето членство, својот електорат, затоа што не можат да ги реализират она што го предвидуваат во програмата, односно она што барат народот од нив. Ректоратот, посебно зборувам за Ромскиот ректорат. Не можеме ние напред додиме. Ние ќе тапкаме уште многу години, ако е овој изборен модел во Република Македонија.
Затоа има сиромаштија кај ромите, затоа има необразование, затоа има невработеност голема, дискриминација. Меѓутоа се уште една понова работа што јас ја осетив во овие избори, има и политичка дискриминација. Таа политичка дискриминација ќе го оставам на некоја друга дебата да ја образажам на кој начин е направена и како е направена во делот на нашата политичка партија. Сакам да укажам на сите дека со ваков стил, со ваков однос не може да има демократски избори во Република Македонија. Тоа е едната работа. Втората работа што сметам дека треба да кажам е дека ДИК не може да биде ДИК според закон да имат присутни во комисија да бидат од политички партии и три експерти. ДИК треба да биде самостојна институција, институција која ќе се бара членови да бидат независни експерти во делот на тоа и тогаш имаме правилни одлуки донесување од страна ДИК. Сега затоа ДИК не носи правилни одлуки, затоа што има надгласување меѓу себе, меѓу политичките партии во комисијата кои се наоѓаат. Не може да биде експерт, дочерачен член, пратеник, доаѓа, биду експерт со, да не кажам, со какви дипломи, со какви школувања, меѓутоа, затоа сакам да кажам дека ДИК треба да биде самостојна институција. Институција избрана со професионални, стручни, квалитетни кадри кои ќе ги избере со некои посебни критериуми, затоа што се работи за Државна изборна комисија, затоа што се работи да има демократски избори во Република Македонија. Со ваков ДИК не можеме да имаме демократски избори во Република Македонија. Доцна е сега за тоа да бараме поинаку... Не, ова се ставови кои јас сметам дека треба да ги кажам. Благодарам, ако може да... Само на крај би рекол, да завршам со зборовите, дека кога политичка партија не се согласуваме со изборичкиот писок и не очекуваме дека овие избори ќе бидат кредибилни. Затоа што имаме сознание од терен дека ќе се вршат многу притисоци и тоа се вршат притисоци, посебно се вршат притисоци од институциите кај што се од власта кои одат од куќа во куќа, посебно од центри за социјална работа, ово кажувам со факти и аргументи, не зборам ништо на памет. Значи, службениците кои се во подачните единици, кои се блиски до власта, одат од куќа до куќа и ги убедуваат луѓето дека ќе имаат проблеми ако не гласат за владеачката гарнитура. Тоа не успеав да ги сликам тие две што беа, ми се скрие кога ми видува мене, меѓутоа знам дека шетаат. И ако треба да докажем, ќе го докажем, ќе одам по терен, ќе ги најдам и ќе ги сликам. Благодарам.